Što je morfologija? Remzije? Morfologija je deo nauka da za razliku što bi proučava zborovite i ljudite forme. Dobro, sedi. Morfološka klasifikacija zborovite se delat na manjive i ne manjive. Dobro, sedi. Кои зборови спадјаат во менливите зборови? Семина? Имајки, придавки, наменки, глаголи и дроје. Имер, кои зборови спадјаат во неменливите зборови? Во неменливите зборови спадјаат предлози, прилози, извици, честици и моделни зборови. И? И кои? И сврзници. Така, добро, седи. Вас имате неколку реченици кои треба да ги убаво разгледате, а потоа вашите тетрадки во дадената табела да ги поделите зборовите на менливи и неменливи. Еве пример, првата реченица. Детската смеа го разбуди дедото. Детската, како збор, во која група ќе осместиме? Менливи. Исто така и зборот смеа. Сенки да ме следат, ги слушаш ти за мене, крвта ти ја ледат. Не се мај при срце, ти барем ме знаеш, от кога не сме заедно, сигурно се е.